На 2 јуни, приватното средно училиште Нова слави 20 години од своето постоење. По тој повод, денес во наше студио гостини се професорката по ликовна уметност во Нова, докторка Маријана Костачиновска и професорот по фотографија Дарко Петровски. Повод е изложбата Сеќавања, која ќе биде отворена во четврток во 20 часот во музејот на град Скопје. Добар ден и добро ни дојдовте. Добро најдовме. Кој од вас ќе може да ни каже нешто повеќе околу изложбата? Јас ќе кажам. Јас сум, да речам, под наводници кураторов. Јас сум професорката кој го води Одсекот за убави уметности. Така да, после 20 години, сепак сметам дека треба да се обележи овој јубилеј. Ние имавме исто така пред 10 години, 10 години јубилеј, исто во музејот на град Скопје, каде што беше представен нашиот отсек. Сега оваа година малку е поголема, да речам дупло е изложено од првата изложба јубилејна пред 20, пред 10 години. Имаме некаде изложено околу 150 дела. Тоа се се ученици кои ги посетувале предметите кои што јас и професорот Дарко ги предаваме. Ние имаме исто така програми AP, Advanced Placement, и IB, меѓународна матура, каде што овие предмети се застапени. Бидејќи сметавме дека низ годините сепак треба да има предмети од по-високо ниво од делот на уметноста, бидејќи учениците покажуваат се повеќе поголем избор во животот во делот на уметноста. Така да ова е една завршница нивна, некои не се тука, некои се нели во странство, некои остануваат тука. Така да овие дела сметам дека заслужуваат да бидат изведени и покажани во професионален простор како што е музејот на град Скопје. Сепак е дел од Скопје, ова се градски деца, урбани деца, мислам дека убава е спојката. По повод изложбата Сеќавања, на што се сеќаваат учениците? Па ќе видиме утре на што ќе се сетат. Мислам дека најмногу на мене ќе се сетат. Овој наслов е даден како една ретроспектива нивна. Нивна ретроспектива, сепак по едно, по две или по три дела од учениците се застапени. Најмногу од ученици кои имаат одбрано да одат по тој пат на уметноста. Сепак се запишале на тие академии, се запишале на тие школи, филмски, фотографија, ликовни академии, перформанс и така натаму и така натаму. Јас како професорка и моите ученици, ние се представуваме во четврток на 1 јуни во 8 часот. А професорот Дарко и нашиот друг професор Милош Антоновски, моментално не е тука, тие ке прават, еве, објасни ти. Оваа година решивме да дадеме една поинаква димензија на овој јубилеј, односно да не биде тоа само една изложба со што со која што ќе ги, да кажеме, наградиме нашите ученици и ќе ги подсетиме на нивните дела. Туку наредниот ден решивме да организираме две работилници на која што ќе бидат исто така поканети професори и ученици од останатите скопски училишта. Едната работилница е посветена на театарот, ке ја води колегата Милош Андоновски, која што се однесува на прашањето на развојот на учениците во правец на театарот, односно потребата во завоведување предмет театар во средношколското образование, додека пак фотографската работилница ќе биде повеќе насочена кон естетиката на фотографијата, односно што е потребно за една фотографија да биде добра, односно квалитетна. Инаку, како куриозитет, можам да кажам дека Меѓународно училиште Нова е едно, ако не се лажам, и единствено училиште во Македонија, каде што предметот фотографија е застапен како регуларен предмет. Во таа смисла, учениците кои што учат во нашето училиште добиваат знаења и увид во естетика и фотографија, однесно технички аспекти. Меѓутоа, сакаме тоа знаење да го споделиме и со останатите ученици од другите училишта, така што се надевам ќе имаме плодна работилница и добри резултати. А колку време, например, ви требаше за да го подготвите овој
настан? Овој настан фактички ние го подготвуваме секој ден преку нашата работа. А по-конкретно изминативе 2-3 месеца, бидејќи кога се подготвува изложба особено, многу работи мора да се организираат, сликите треба да бидат добро врамени, па треба да се осмисли. Тука се многу организациони работи застапени и само колешката Маријана знае како го помина тој дел. Добро, ние имавме поддршка од училиштето и финансиска и се разбира дека бевме поддржани од музеот на град Скопје. Генерално, било која изложба, а поготово изложба од ваков карактер, зашто на вистина над 150 дела да се соберат, да се чуваат и да се изложат, да се урамат, сепак е голема работа. Значи, не е нешто, јас ја подготвувам, од септември навам. Значи, година дена активно работење. Во право е професор Дарко, да, ние тоа го работиме, и вистина е така, но сепак мислам дека многу зависи и од учениците, колку и тие ќе бидат ангажирани, колку и ќе се внесат во тоа, дали сакаат да учествуваат во вакво нешто. Сепак нивната креативност е таа која ќе го, затоа и се вика сеќавање, ќе го обликува ова на ваков начин како што е. Да, и како е да се работи со учениците? Па динамично е. Сепак е динамично, но јас би кажала дека е благодарно. Затоа што ние се бориме од септември до мај, навистина се бориш со секој цртеж, со секој проект, со секој нешто, но најдлабокото нешто што се доживува кај нив, кога се тие тинејџери, е во периодот на мај, затоа што една цела година учеле, а мајот е тој кој им кажува од првиот цртеж до 15-тиот, 20-тиот, 30-тиот цртеж, може да го видат развојот на својата креативност, својот развој да го видат. Што во суштина, во средно образование не се работи. Во средно образование не се работи на ваков начин. Сите техники се работат. Се работи акварел, се работи акрил, се работи печатење, линорез. Може некогаш кога сме малце поамбициозни и други техники, дрворез да работиме. Има исто проекти што се работат во серијали, каде што, да, тие добиваат оцени за тоа, но од друга страна го гледаат вистинскиот начин како се работи, да, под наводници професионалниот, нели уметник како работи. Така да мислам дека е благодарна. Јас сум имала нормално 20 години јас работам, 19-20 години работам во гимназијата, така да јас сум имала ситуација каде што не сакаат да дојдат, а после тоа земаат и одбираат ликовно или уметност или фотографија 3 години поред. Значи тоа е самиот знак е тоа дека нешто работиме добро. А некој дело кој ќе ви остане во сеќавање во ова изложба што ќе биде? Па повеќе мене ми остануваат учениците во сеќавање. Делата се дел од нив и мене некако спојката ми е повеќе така. Повеќе ги памтам нив како тие работеле и каде стигнале. Отколку делото? Делото е само едно парче од мозаикот во нивната приказна. Едно од најневеројатните работи со која што се соочуваме во средношколското образование, како од ученици неоформени, да речам, незрели личности во прва година, на крајот во четврта добираме ни многу сериозни луѓе кои што точно знаат што сакаат во животот. И тоа е навистина следењето од тој процес, бидејќи ние памтиме какви биле во прва, какви се на крај. Едно од најубавите работи со кои што се среќаваме во нашиот секојдневен живот. Мислам дека таа подготовка што ја имаат од првиот од првата година средно до четвртата година средно, таа подготовка многу повеќе ќе им помогне работата, размислувањето, упорноста, многу повеќе им помага да се спремат за факултетот и за животот понатаму, затоа што сепак се работи за нешто, нели Дарко, што навистина треба да се сработи за да се види резултатот каков. Може малце вака сериозни сме, ама не сме толку сериозни. Некој дело што ви инспирирало, не мора да е од оваа година, на пример, тоа целото време што сте во ова
А обратно е. Значи, што ги инспирира учениците? Не што нас не инспирира, туку што нив ги инспирира. Тоа е у ствари прашањето што се разработува низ сите тие предмети ние што ги работиме. А истражувањето што го имаат, почетокот до крајот, што научиле, како научиле, како научиле да стигнат до крајот сами, може би, да речам. Да, ова е еден дел од работите што се изложени, издвоени. Мене многу ми беше тешко да... Да, може и од оваа страна, добро. А мене ми беше доста тешко да одберам што, затоа што јас многу ги чувам. Јас стварно имам една цела библиотека, направивме и простори све за да го имаме тоа и доста тешко беше што да се одлучи, што да се стави. Али мислам дека е многу добро наместено, организирано се за да биде видено со правите очи. Имате некој коментар за овие тука што се нешто да ни кажете? Па, различити техники има. Имаме платно, имаме повеќе на боја се одеше оваа година, некако повеќе така тргнахме да ги работиме. Има акварел, има пастел, има колажи, има се и се што има. Има мозаици, припрема за мозаици има, така да мислам дека е доста визуелна. Визуелна е и многу е така колоритна овој пат.